Здраво, вие слушате радио канал 103. Ова е 33-тото издание на емисијата ТВ 103, односно специализирана радио емисија посветена на актуелни и предсе квалитетни ТВ серии. А денес ќе ви говорам за една уникатна заедница која што се образува на едно невообичаено место. Имено, пријателства се образуваат во еден стриптиз клуб кај што се се наоѓа на американскиот југ, односно на делтата околу Мисисипи, која што претрпува неколку различни удари, еден од страна на природните непогоди и ураганите пред се, а другиот од бедата и сиромештијата кои што преовладуваат на сите во сите домови на местноста, а насреде оваа пустелија никнува стриптиз клуб кој што девојките секоја вечер танцуваат на шипка со надеж дека по обезбедувањето нели на услови за подобра иднина ќе може да го напуштат овој начин на живот во ТВ серијата P-Valley. Ја изловив затоа што има еден уникатен пристап на разработка пред се на ангажираната социокритика на заборавените и пред се осакатени градови во САД, содржи коментари и во рамките на LGBT провенијенцијата и пред се ја издвоив за значењето на забавната индустрија и односот во контекст на инстант славата која што одредени ликови може да ја добијат многу лесно во денешницата. Така што е една богата серија со ликови и со заплеткани интриги кои што се одвиваат помеѓу нив. На почетокот на емисијата слушнавме три композиции од Arrested Development, односно слушнавме Mama's Always on Stage, Mr. Wendell и Tennessee. Односно станува збор за бенд кој што ги издаде овие композиции од албумот 3 Years, 5 Months and 2 Days in the Life Of од 1992 година, нивниот прв долгосвиречки албум, издаден за Крисалис, односно за EMI, пред да го издадат концертниот Unplugged и веќе препознатливиот за нив албум Zingala Mundi. Од 1994 година, станувајќи популаризатори прецент за јужњачкиот хип-хоп, со оглед на тоа што доаѓаат од Атланта во период кога доминира генгстерскиот хип-хоп на западниот брег, и оваа екипа одлучува да оди против сите актуелни правци и да се фокусира конкретно на автоцентризмот, на афроцентризмот, извинувам, односно на духовноста и на миролюбивоста. И насловото значува на овој албум колку време им било потребно на раперите да потпишат договор и да ја вивнат кариерата во облаците. А кога ми гостуваше домашниот режисер Милчо Манчески во емисијата Данса Макабре, го прашав конкретно за снимањето на и соработката воопшто со Arrested Development, така што ми соопшти зашто се одлучил да го режира сега веќе култниот видео спот за Tennessee, односно композицијата која што имавме можност да слушнеме во рамките на емисијата. А традиционално во продолжение слушаме композиција од Rage Against the Machine, овој пат ја слушаме War Within a Breath, заради тоа што сте безобразни, тешко ви е да носите маски, а немате проблем да си правите лице едни на други, така што додека не ви дојде памет, ги слушаме Rage Against the Machine, односно War Within a Breath од албумот The Battle of Los Angeles, со надеж дека која ќе ја преслушаме, се вкупната дискографија на Rage Against the Machine ќе заврши овој кошмар што се нарекува COVID-пандемија и ќе може непречено, барем ние, водителите од канал 103, да си ја обавиме својата должност, со оглед на тоа што во рамките на полицискиот час емисијата Данса Макабре е една од жртвите кои што не може да се одбиваат во регуларен тек, меѓутоа затоа ќе компензираме со ТВ 103 и со изданијата кои што ќе ја понуди оваа емисија. Така што, доколку сакате ја погледнете што се случува во стриптиз клубот The Pink, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која помира сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Јелески, а вие останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате радио канал 103, ова е 33-тото издание на емисијата ТВ 103, која што е посветена на ТВ серијата P-Valley, односно тоа представува американска драматична ТВ серија, продуцирана од страна на Катори Хол. Таа
Нема, кој знае колку големо искуство во ТВ индустријата, појавувајќи се пред камерата во неколку епизоди на Law and Order и продуцирајќи неколку кратки филмови. Меѓутоа, славна е на друго поле, односно е писателка на театарски драми, која дури има една Тони номинација, така што серијата се базира за незината представа Pussy Valley. Та посетила 40 стриптиз клубови широм државата и разговарала со 40 на девојки за да добие представа за кого треба да ја пишува пред се представата, која постепено, како се збирал материјалот, прераснал во ТВ серија. Стриптиз клуб е центар на социјална активност, како што самата знае да напомене во една нејзина изјава во Југот, каде што дури и прослави се одбиваат на во самите стриптиз клубови, како, не знам, родендени се многу типични, или па влегување во полнолетство како некаква си символика. Одењето во стриптиз клубот се смета како еден coming of age ритуал. Серијата ја имаше својата премиера на телевизијата Старс на 12 јули 2020 година, се емитуваше недела за недела, а заврши со последната епизода на 6 септември 2020 година, содржувајќи 8 епизоди, што па значи дека ќе ви бидат потребни 6,5 сати за гледање на серијата во целост. Јас не ја гледав додека излегуваше, иако бев свесен за нејзиното постојање и чекав да се појават сите епизоди па да ги изгледам во еден здив, но приоритет правев, пред се им давав на други серии кои што беа актуелни во почетокот на есенската сезона, па некако се пролонгира гледањето на серијата и се дрзнав да ја бинджам. Иако не е серија која може да се изгледа во еден здив, но веќе ако стегнете заби и тоа е изводливо, а ако веќе влегувам во овој свет, не сакам да го долго влекувам неговото гледање со постојан излез од него, и затоа се одлучив на комплетно гледање во еден здив. Серијата започна со гледаност по епизода од 250.000 гледачи, а потоа се дуплираше аудиториумот, затоа што Стар сметам дека се виновни, бидејќи не потрошија средства за нејзино додатно промовирање, иако беше летна серија која немаше голема конкуренција во периодот на емитување. Веќе на средината на самата сезона, кога луѓето научија што представува серијата и пред се за што се работи во неа, со ширење на позитивниот муавет за неа, за се дуплираше гледаноста на пристојни 450.000 гледачи по епизода за ваква маргинална серија, што е неваш скромна цифра. Старс е конкурент на кабелска телевизија на HBO и на Showtime, која имаше еден одличен период на квалитетно обработени ТВ серии, имајќи ја првата сезона, нели, на American Gods, на Girlfriend Experience, Black Sails, Counterparts, Spartacus, Ash vs. Evil Dead и многу други, но минатата година ги продуцира само Hightown, Powerbook 2, односно Ghost, The Luminaries и толку. Не се ни шегувам. 4 серии, вклучувајќи ја и P-Valley. Имаат во најава дека ќе ги работат Becoming Elizabeth, Black Mafia Family, The Continental, односно серијата како спин-оф на John Wick серијалот, Dangerous Liaisons, односно Опасните врски, која што ќе има нова адаптација. Се надаваме дека таа ќе биде составен дел од еротскиот склоп на серии кои што ја поседуваат, како The Girlfriend Experience, Gaslit, Hills и... Убави се тоа најави, нема што, како, нели, Black Samurai, Blackbirds, Noir, но мислам дека се многу зад конкуренцијата. Старс важе ја барем за телевизија која не дозволува повеќе од 4 сезони да се развие една серија, и тоа имаше конзистентност со оглед на тоа што не може до смрт да се развлекува едно действие, и тоа им беше, нели, мотото, се фрлија конкретно на квалитета, не на квантитет, и секоја од наведените серии кои што се издадени од нивна страна се синоним за одлична ТВ содржина, која па умее да допре до сите жанрови и да си дозволи и насилство и голотија да бидат естетизирани од страна на авторите. Во серијата станува збор за настаните кои што се случуваат во стриптиз клубот The Pink, во Делтата во Мисисипи, во фикциониот град Чукалиса, кој има преживеано неколку природни непогоди и секој ден се бори со сиромаштијата и криминалот кој што владее во него.
Вујко Клифорд е собственикот на клубот кој, иако се облекува како трансмакро, не се однесува со девојките на тој начин, туку секогаш неговите врати се отворени за нив и им помага тогаш кога им е најтешко во живото, затоа што знае дека девојките не тропнуваат на неговата врата затоа што им се средени животите, па сакаат да танцуваат на шипка само од задоволство. Серијата ја трга стигмата дека танчерките се проститутки, односно јасно ги подвојува тие професии, кај што во клубот може да се плати само за соголен танц од девојките кои ги владеат шипките. За непречено да раководи Клифорд со клубот, мора да ја подмачка компрометираната нели локална полиција, но кога ќе дојдат нови инвеститори во градот и ќе сакаат да го откупат земиштето на кое се наоѓа The Pink, се обидуваат да го затворат со работење клубот, кој животот им значи на девојките кои танцуваат во него, само за да издигнат казино на тоа земиште. Тука моралната оправданост на постоењето на двата компромитирачки објекти се става во прашање, но проблемот се состои што додека дознаеме за градењето на казиното, веќе се привикнуваме и сраснуваме со ликовите кои танцуваат во клубот и запознаени сме со нивните погледи на светот и пред се обидот за преживување во малото место, благодарение на здравата поставеност на драматуршките начала на серијата, па затоа колку и да негираме, ќе застанеме за страната на стриптизерките и нема да сакаме да го загубат нели работењето на клубот. Нема да сака ни локалните маши, ајде така да ги наречем. Како тематска одредница која се протнува под борбата нели за задржување на кровот над глава на стриптизерките, станува и наглата популярност на новата девојка која што застанува под рефлекторот кога кралицата на стриптизот ќе го напушти престолот, соработувајќи со млад хип-хоп артист кој се грижи повеќе за својот имидж отколку за тие што се грижат за него, соочувајќи се со превртливите менаџерчиња од музичката индустрија. Тоа значи дека некој наоѓа љубов на ова невообичаено место, кај што нели се продава сласт за парична противречност, кај што сите стриптизерки се менуваат во улогата нели на мајка на едно бебе од колешките нивни, што говори за фразата дека е потребно нели село за да се порасне бебе. Во овој случај стриптиз клуб е потребен за тоа. Некои стриптизерки сакаат да се изгубат, да започнат од почеток со нови идентитети, други сакаат да бидат славни по секоја цена во хиерархијата која што е воспоставена во клубот, а некои се жртви на домашното насилство и клубот е нивно прибежиште, а некои па само сакаат да ги изневерат нивните сопруги со девојките од клубот. Дури има една интересна сцена во која Белец работи на комбайн за верење памук, додека разговара со еден црнец, така што има интригантна замена на стереотипи, кои и тоа како се уште се присутни во југот, барем расните. Долги се ноќите и валкани југот, но во кој царува криминалот и мафијашите сакаат да им биде платена лихвата која што има воспоставен. Сепак, девојките во клубот се борат за собствената слобода, за изразување на собствената сексуалност, со себе реализирање на одредено рамниште насреде овој хаотичен свет. Значи, си го наоѓаат својот глас. Само да ви напоменам дека стриптиз изведбата, барем во американски рамки, ја гледам како гимнастичарска практика која бара атлетски способности од девојките и пред се желба за истражување за собствената сензуална страна, така што во сад се третира како форма на забава, шоу спектакл за посетителите на рамниште на Cirque du Soleil, односно перформанс кој е близок до театар, до музички настап, до балет во одредена екстрема, нели се разбира со вклучено со оголување. Има храна во стриптиз клубовите, така што таму може да се најадете, не само да ги исплакнете очите. Таму кај што има голотија, нели не е дозволен алкохол, барем во сад, а таму кај што има алкохол, мислам дека само до бикини се сведува со оголувањето. Важно е секој да си ги раситни парите и да ги фрла како дожд врз девојките кои ги демонстрираат своите способности на нивните енормни штикли кои што ги поседуваат.
Perpetrating, Scars, Higher Ground, The Trap, Belly, Legacy, Last Call for Alcohol и Murder Night се насловите на епизодите, кои, на мое големо задоволство, сите до една се режирани от страна на режисерки. На 27 юли 2020 година беше обновена серията за втора, беше обявено дека ќе се обнови за втора сезона. Така што серијата има една номинација за Готам наградите, конкретно за перформанс од на Војкото Клифорд, односно на Нико Анан. Има и една номинација за Independent Spirit наградите во ново формените телевизиски, крајно недефинирани категории, но оправдана е пред се номинацијата. Некогаш се качуваме по шипката, а некогаш паѓаме на неа. Знае да напомене нејзината продуцентка, што ја гледа воопшто танцовата точка на изведбата на со помош на самата шипка, како еден вид на прикажување на скалилата по кој што се симнуваме или се искачуваме подемите и падовите во самите животи. Така што тука ќе направиме една кратка музичка пауза. Имено во продолжение на емисијата ќе слушнеме композиции од Notorious B.I.G., односно од неговиот албум Ready to Die, издаден 1994 година, првиот негов студиски албум, издаден за Bad Boy Records и Arista Records, постхумно е издаден Life After Death од 1997 година. Ready to Die е автобиографски, користи автобиографски сегменти од периодот кога B.I.G. дилал дрога и се обидувал да преживее на улица во спрега помеѓу криминалниот живот и ангажирањето и пред се посветувањето во хип-хоп кариерата и соработката со продукцијската куќа на P.D.D. Албумот е многу важен за ревитализирање пред се на источниот хип-хоп како одговор на генгстерскиот рап и G-Funk на запад, користи доста семплови, прекрасен аранжман со фанк и скречови, вклучувајќи и лирика за пресметките на улици, за конзумирање дрога, за пиење, за суицидални помисли кои што и се одржи овај албум, ја го потенцира борбата со ракот на неговата мајка, која дури и ќе го надживе Биги. Така што од Ready to Die, од ова маркантно хип-хоп ремек дело, ќе ја слушаме Things Don't Change. Ако имаме време, ќе ги преслушаме и Gimme the Loot, Juicy и Suicidal Thoughts. И по нив ќе слушнеме една краток клип од серијата P-Valley, односно представувањето на методот како работи воопшто самиот клуб. Така што продолжение, слушаме одличниот Notorious B.I.G. Така што во денес ќе слушаме хип-хоп албуми, култни остварувања од 90-тите. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 33-тото издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за ТВ серијата P-Valley, односно во овој сегмент на емисијата сакам да ги споделам моите впечатоци во контекст на актерите и актерките кои што ги глумат улогите во оваа серија. Имено, серијата ја предводи Бренди Еванс, која што ја знаеме од The Bobby Brown Story, од Beyond the Lights, а во најава е дека ќе глуми во A Rich Christmas и B-Boy Blues, таа ја глуми Mercedes Woodbine, односно станува збор за ветеранка во стрип клубот, која што го зајакнала карактерот со тоа што поминала низ годините, низ сито, низ решето, која што по 7-те години во The Pink има намера да го напушти клубот и со спечелените пари да отвори танцова школа за девојчиња, која што ќе биде поблиску на незината ќерка. Меѓутоа, Мерцедес е ќерката на Патрис, која што е свештеничка во црквата во градчето, која што добива енормни донации од страна на ќерката и наместо да ѝ помогне да ги искористи незините заработени пари за да си за да отвори незината школа, таа ги искористува за да си купи црква, што ќе доведе до физичка пресметка помеѓу нив за да завршат зад решетки. Таа е, како што ја нарекува Clifford Bottom Beach, односно хедлайнерката во клубот, предводничката на репертуарот, која што само еднаш ја напуштила таа позиција и Мисисипи веќе го зазема незината светло под рефлекторот. Кога ќе заврши зад решетки, се гледа дека нема почит помеѓу неа и колешките, туку само за
видување, затоа што ќе ѝ помогне буквално новајлијата, односно новодојденката во клубот. Во стриптиз клубот, која што знаеш што значи да завршиш беспомошно на дното на животот. Оваа посета за дрешетки ја доведува во ситуација да си ги реобмисли аспирациите и приоритетите во животот. Незината сестра ја одгледува незината ќерка, која се обидува да биде пример за неа, но тешко ја оди во таа намера, така што односите во незината фамилија се доста комплицирани и за жал ќе биде скршен ликот кон крајот на сезоната. Нико Анан, кој што глуми во All About the Afterglow, во ТВ серијата This Is Us, во Shameless и во Half Sisters, го глуми вујкото Клифорд, небинарен собственик на The Pink, кој се соочува со финансиски проблеми за одржување на барот, затоа што му се заканува затворање на клубот, за на негово место да се отвори казино. Тој ангажира едно стриптизерките да дознае кои се плановите за градбата на казиното. Неговите врати па секогаш се отворени за девојките, кои имаат желба за танцување и има разбирање за нивните проблеми и секогаш им излегува пресред. Заљубен е во младиот рапер со кого има односи во својата канцеларија, но мора да ја држи оваа врска во тајна за да не му го уништи имиџот на момчето. Шерон Тортон, која што глуми во новата итерација на Династија, во Power, во Rise, во ТВ серијата Time After Time, таа е Киша, односно Мис Мисисипи, танчарка која што е во подем, која што претрпува домашно насилство од незиниот дечко белец Дерек, па заедно со незиното бебе бега во закрила на клубот, кај што незините колешки го чуваат бебето дека таа настапува, која што застанува под рефлекторот кој е наменет за Мерцедес и при тоа станувајќи интернет сензација, која што мора да се носи нели со ново здобиеното внимание, која што го има. Еларика Джонсон, која што глуми во Six Days of Sistine, A Discovery of Witches, во Blade Runner 2049, во How to Talk to Girls at Parties, во After Death, во EastEnders, дури ја има и во еден од Harry Potter филмовите, и ќе се појави во Sexual Healing филмот, ја глуми Хели Колтон, односно Autumn Night, новата танчерка, која што со незиното доаѓање во клубот влегува и гледачот во самата серија и заедно со неа дознава како е поставена хиерархијата во која што пред се оперира самиот клуб. Има мистерија околу незиното доаѓање, со оглед на тоа што живее во куќа во која има само еден душек за спиење и ништо друго. Таа се преселува во Чукалиса преживувајќи ураган, но губејќи го незиниот маж и дете. Таа се доближува до адвокатот кој се допаѓа само за да дознае кои се плановите кои што тој ги има за реализирање на казиното, носи голема тегоба во себе со оглед на тоа што брка на страна на еден мафијаш од незиниот предходен живот, кој си ги бара парите назад, кои ги таа му ги има одземено. Кон крајот на серијата се спријателува дури и со конкурентката Мерцедес и се наоѓа тогаш кога и е најпотребна. Скайлер Джој, која што глуми во American Zombieland, во Ма, во Crazy Lake, ќе се појави во The Marks и во Dog, таа е гиджет, односно една од стриптизерките во клубот, која што има една танцова двојка, каде што еден танцов настап, каде што со една друга стриптизерка заедно јас проведуваат точката на шипка. Джей Алфонс Николсон, односно кој што глуми во Wheels, во Just Mercy, во Perfect Single, во ТВ серијата Mr. Robot и ќе се појави во Southern Gospel, го глуми Lil Murda, односно рапер во подем, на чие што песна ќе се пробие Mississippi со незиниот танц и тој покрај неа или ќе стане сама интернет сензација. Тој е заљубен во Клифорд, но ќе се однесува како шупак пред заинтересираниот менеджер од музичката компанија, затоа што ќе се грижи пред се никој да не дознае дека тој е гей, затоа што треба да проектира нели имидж на играч, на заводник, на девојки, иако е просечен wannabe trap реге рапер. Паркер Сојерс, кој што глуми во Монсун, во World on Fire, во
Cheat, во Greta, во Succession ТВ серијата, во The Mummy, во Snowden, во Kick-Ass 2, во Zero Dark 30 и ќе се појави во The Lost Girls, значи еден од поуспешните од оваа актерска екипа, глуми Андре Воткинс, адвокат кој што доаѓа во градот од Аталанта, со намера да посредува во купувањето на земјиштето, кај што треба да се изгради едното казино, но попатно решава да се сплоти со Отм. Найт, иако има жена која што го чека во Аталанта да заврши со спогодбите. Хериет Ди Фој, која што глуми во Welcome to the Wayne, во Collateral Beauty и во Winter's Tale, ја глуми Патрис Вудбайн, односно христијанска свештеничка, која што и покрај повлекување на поглаварот на црквата, не ги добива незините заслужени 5 минути под рефлекторот, иако на собраните верници ја сакаат незината посветеност на изведбата, па решава да ги потроши заштедените пари од незината ќерка, за да си купи простор каде што ќе оформи незина црква, што ќе доведе до физичка пресметка помеѓу нив. Помеѓу нив има нерасчистени сметки кои нема да ги разрешат ниту зад решетки, од кај што ќе ја извади Клифорд за да може да собере верници, кои ќе се противат на градењето на казиното, за да им обстои пред се стриптиз барот. Тука има релативизирање на моралната одговорност за тоа што на христијаните не им смета доколку стриптизерките остават пари во нивниот храм. Да е живо и здраво лицемеријето. Има неколку вратари, односно класично наречени избацивачи кои што се појавуваат во самата серија, кои што треба да внимаваат кого ќе пуштат всушност во самиот клуб, а покрај нив во серијата глумат и Айзеја Вашингтон, односно него го знаеме од Круклин, од Клокерс, од Get on the Bus, од Out of Sight, од True Crime, Romeo Must Die, Exit Wounds, Ghost Ship, Dead Birds, The 100 ТВ серијата, така што тој ќе се појави во Escape from Blackwater и го глуми градоначалникот Тайдел Рафин, односно тоа е градоначалникот кој што се обидува да го затвори стриптиз клубот, за да може да има профит пред се од доаѓањето на и градењето на казиното во градот. А Брендон Гилпин, кој што глуми во High Maintenance во Grayson Family Christmas, е DJ Never Scared, односно DJ во стриптиз клубот, кој што ги најавува девојките и микса битови за нивното танцување, така што секој стриптиз клуб мора да си има и свој DJ. Во Вавилонската кула, каде што се користат сите дупки кои што се можни во законот, за да може да преживеат овие ликови во Валканиот Југ. Тука може да направиме една кратка музичка пауза, додека сме кај Валкани ствари. Ќе слушнеме Лил Ким и неколку композиција од незиното албумско првенче, односно Hardcore, 1996 година, издаден за Andis, односно за Big Beat и за Atlantic, пред да го издаде The Notorious Kim од 2000 година. Албумот е создаден по успехот на деби изданието на екипата на Biggie и Lil од Junior Mafia, па за потребите на нејзиното деби издание ќе ги слушнеме дури и Jay-Z и P.D.D. и Biggie како гостуваат на него и еден куп на култни хип-хоп артисти, но впечатлива е нејзината сексуална лирика, што и ден денес е опасна за слушање и мислам дека Карди Би никогаш нема да може да помисли да биде релевантна колку што е важен овој албум пред се за хип-хоп културата и за хип-хоп артистките. Дело кое се надоврзува на успехот на Notorious B.I.G, односно на неговиот албум Ready to Die и на Reasonable Doubt на Jay-Z како предводници на хип-хоп движењето во истокот во 90-тите и хардкор е составен дел на ова ревитализирање на самата изведба на хип-хоп културата на самиот исток, како контрапункт на западот. Од овој албум ќе слушнеме Spend a Little Dough, ќе слушнеме Drugs, во која што гостува и Biggie, и ќе слушнеме Not Tonight, во која што гостува Jermaine Dupri, и потоа ќе слушнеме уште еден клип од P-Valley, односно ќе ја слушнеме молитвата која што за последен пат Вујко Клифорд им ја дава на стриптизерките. Потоа се враќам во емисија да ви говорам за неколку спецификации кои што ја поседува ТВ серијата P-Valley. Уживајте!
Вие слушате Радио Канал 103, ова е 33-тото издание на емисијата ТВ 103, посветена на ТВ серијата Пивели, односно за самиот крај на емисијата. Сакам да потенцирам одредени спецификации кои што ја издвојуваат за разлика од другите серии. Именно, најавата е составена од одлична монтажа која што допира и до разурнатиот град и до неонското светло на која што играат танчерките, односно една комбинаторика помеѓу руината и гламурот кој што го заговетува оваа серија. Преферирам серии кои што имаат најави заради тоа што на одличен начин се сублимира се до тоа што ќе се гледа во самата серија. Еден краток колаж насреде кратка епизода. Во контекст на режисерките, Карина Еванс го работи пилотот, односно таа работи спотови на Дрейк, на Coldplay и има режирано епизоди на Gossip Girl. Таа го режира пилотот, а останатите епизоди се режирани од режисерките Кимберли Пирс, Милисент Шелтон, Тамара Дейвис, Грита Ви Петел, Таша Смит и Сидни Фриланд, а финалето го снима Барбара Браун, која што знаеме од епизоди кои ги има снимено за American Horror Story и за Scream Queens. Се дава шмек на видеоспотовската естетика на настапите, баш тоа и е реализирани и во начинот на кадрирање и во и нанижувањето на самите кадри, но се задржува пред се континуитетот помеѓу мизеријата и славата, како што сама та најава ги потенцира, и тоа се провлекува низ двете страни кои што ги има овој град на југот на Америка во контекст на музиката. Реза Сафинија и Метју Хед создаваат амбиентална музика со акцент на пианото за надополнување на тагата која се крие зад гламурозната фасада на девојките, која е невпечатлива во споредба со самиот саундтрак, кој е составен од композиции напишани од продуценката, во кои се акцентираат аспекти на танцувањето на шипка, врз трап бит, а во еден момент се истакнува дури и госпел и блуз влијание на верниците од тој реон, не само на грешниците, така што ова е еден уште еден конфликт на и на музичко поле, со оглед на тоа што имаме модерниот трап бит наспроти традиционалистичкиот госпел, сол и блуз аспект на што говори пред се на разноврсноста на луѓето кои што живеат во овој регион од Делтата. Во контекст на сценографијата, Джефри Прат Гордон е дизајнерот, како што напоменувам, мизеријата на распаднатите домови е во контрапункт со гламурот на стриптиз клубот, кој е подиум како бина, нели, на концерти, наспроти нив се и домовите во на ликовите кои што живеат во градот, како и советот во градот и хотелските соби за дојденците, наспроти празниот дом на Autumn Night. В контекст на фотографијата, Ненси Шрейбер и Ричард Джей Виолет силно се подпираат на неонските светла во ноќниот клуб, наспроти руините наоколу, кои ги снимаат на дневно светло, за да се долови мизеријата и да се засели контрастот, снимаат на рака, за да се долови динамиката на самиот танц, со употреба на кратки кадри, кои што ги монтираат Агнес Грандиц, Хаймена, Райан Денмарк и Скай Гевант, односно, иако епизодите се предолги, има простор да се стави целосен танц и да биде монтиран со паралелно действие, така што сите наративни линии се разработуваат, за да не стане досадно гледањето на овие долготрајни епизоди. Во контекст на костимографијата и шминката, Джамајка Крафт е кореографирката на танцовите, се знае како треба да бидат, нели, соблечени девојките на шипка, но шминката и кореографијата на Клифорд мислам дека е поекспресивна и поизискувачка отколку таа на девојките. Шминката кај нив се менува како едната станува пославна од другата, како што нели ликот на Autumn Night знае да биде камелеон како изгледа на шипка и надвор од неа, така што секоја има живот и надвор од танцот и надвор од пинк и презема сосема друг идентитет. Не баре се суперхеројки кои што влегуваат undercover во самиот стриптиз клуб. Така што тука се внимава на начинот како се прикажени во и вон светлото од рефлекторите во The Pink. Во контекст на надприродното го нема во оваа серија, а во контекст на хуморот и еротиката има зајадливи коментари и повремени обиди за хумор, најчесто се неуспешни, но затоа пак еротиката е ставена на прво место, голотијата е составен дел од секој танц, посебно во танцовите во приватните соби, кај што се плаќа малку повеќе за
интимата која што им се нуди, има приказна односи помеѓу раперот и шефот на клубот и ретко се прикажани еротски сцени помеѓу нив и нивните партнери надвор од танцот. Самиот танц содржи еротски агенции и со тоа треба да се задоволите. Во контекст на ефектите има физички пресметки, но се користи минимално помодрување од неприкажаното наследство на екранот. Во контекст на флешбек има одминатото на отум со рапидни и неелаборативен преценавев на спомени. Slow motion има во приказот на танцот, сон нема доближување со оглед на ликот, на некаков си лик, освен нели во прогонувањата кои што ги има отум во форма на своевидни флешбек халуцинации. Во контекст на самиот жанр, неонски нуар, кој што допира до јужњачката готика, односно криминалистичка драма со еротски елементи, ако повеќе би сакале. Во поглед на стилизираниот јазик, се употребува јужњачки афроамерикански сленг при говорот, така што се воспоставува една своја номенклатура за кои се изречите, односно самиот из жаргонски изговор кој што го употребува стриптизерите и како говорат воопшто во самиот југ. Во контекст на недостатоците, за мој вкус, јас сакам повеќе стедикем кадри отколку снимање на рака и тие ми се повпечатливи кадри кога танцот е препуштен на самите ликови да демонстрираат што умеат и зашто се способни, но сметам дека треба да има повоодушевувачки решенија кои би се паметале на визуелен план во оваа серија и сметам дека треба подетално да се разработат некои од споредните ликови, не да бидат само преносители на една реплика и декорација за пополнување на широки планови. Во поглед на континуитетот на епизоди, задржан е и покрај обемноста на самите епизоди, поспоро се напредува напред со действието, но остава простор за спознавање со ликовите и преврзување со нив, а додека сме кај градењето на самите ликови, големо внимание е посведено пред се на Отум, потоа и на Мерцедес и на крај на Мисисипи и на Клифорд, така што не се истакнува ниту еден од нив драматично за разлика на другите, не се наметнува. Туку се остава простор на сите, што е одлична солуција, бидејќи нуди различни погледи за спознавање на The Pink, може би требаше да се притисне повеќе вратарот и останатите танчерки да се доработат. Може би за нив ќе има по некоја епизода во втората сезона, меѓутоа за тоа што во првата сезона е понудено, продуцентката и косценаристка и тоа како се има потрудено да ги даде повеќе димензии на ликовите кои што танцуваат на шипки. Во контекст на интертекстуалноста и адаптацијата, серијата е всушност адаптација на представата Pussy Valley, што значи дека продуцентката има одлично разработени водечки ликови со интригантни диалози помеѓу нив, што ја двои серијата од просечниот остаток во кој што може да биде вгнездена. А во поглед на аналогијата, односно на референциите кои што може да се повлечат, топла препорака е да го погледнете од моја страна, односно документарето Strip Down Rise Up, кој се појави исто така во изминатите неколку месеци, кој најдобро говори за тоа како девојките гледаат на процесот на танцување на шипка и како во нивните скршени животи бараат начин да се реализираат со помош на танцувањето. Иако серијата допира повеќе и до култните Showgirls од 1995-та, Striptease од 96-та, и иако има филмови со реминесценти пред се стрипти сцени, како што се, например, фамозната сцена во True Lies од 1994-та, Flashdance од 1983-та, From Dusk Till Dawn, Selma Hayek 1996-та, Barbed Wire, истата година. Машкиот пандан на оваа серија би било филм од Magic Mike од 2012-та и британскиот The Full Monty од 1997-та. А серијата би била ставена во кош на слични серии, какви што се Queen Sugar, Pose, Hightown, Harlots и Klaus. Ќе ги напоменеме како серии кои што допираат до одреени аспекти на естетизацијата која што ги поседува P-Valley. Во контекст на атмосферата, мизерна е во самиот град и гламурозна во клубот, гледливостта на една високо ниво, со гледа на тоа што серијата е забавна, а убедителността
е постигната благодарение на дублерките кои што ги изведуваат акробациите и не се подпира само врз перформансот на актерките, заради тоа што сепак има значајни гимнастички точки кои што треба да ги спроведат врз самите шипки, така што подобро е професионалките да си го одработат тоа што се платени за тоа. Во контекст на самиот епилог, содржи среќен крај кој што е отворен со оглед на спасувањето на клубот со едно магично ликвидирање на мафијашот кое, како и другите насилни чинове во серијата, само се сугестивни и неприкажани, што уште едно сметам дека е недостаток на серијата, и го препишувам пред се на режисерките кои што носат свесна одлука да ги кријат овие чинови, кои не умеат да ги естетизираат на впечатлив начин. Тарантино и Родригес не би го реализирае тоа така, меѓутоа сепак секој си има свој стил и тоа е убавината. Како тоа никој нема да им се одмаздува, тоа е составен дел од неубедителноста на самата серија. Меѓутоа, ќе почекаме за наредната сезона. Може би таму ќе се појави уште некој на кој што му должа стриптизерките нешто во предходните нивни животи. Во контекст на еволуцијата, 8 од 10 има оваа серија според мене, да имаше посмели решенија во поглед на насилството, како што има во контекст на голотијата, односно да се работеше на Хичкоковскиот метод на снимање на убиство како сексуална сцена и снимање на еротска сцена исто како што се снима убиство, ќе беше повисока оценката, меѓутоа оставам простор за да ме воодушеви втората сезона, ако воопшто тоа може да го постигне и да се надоградат со дополнителен број на ликови и се дооформат останатите кои што беа на маргините на оваа серија. Во контекст на продолжението, сакам да видам кои ќе бидат новите предизвици со кои што ќе се соочат стриптизерките, кои што моментално ете раководат со клубот, односно менталните пациенти кои што раководат со лудницата. Така што се воспостави на крајот некаков си баланс, но ќе почекаме да видиме наредната година до кога ќе биде тој во функција. Тука ќе го завршам моето излегување за ТВ серијата P-Valley со избор од музиката која што се наоѓа на самиот саундтрак на првата сезона на P-Valley, односно ќе слушнеме композиции на Alan Scoop, на J. Alphonse Nicholson, на Tokyo Vanity и доколку имаме време ќе слушнеме Lil Bad Cousin и Harriet Defoe. Се надевам дека ќе слушаме таа композицијата каде што госпел, сол и блуз се канализира од другата страна на Делтата. Вие го слушавте 33-тото издание на емисијата ТВ 103 со Златко Ѓелевски, кај што детално ги анализиравме погодностите и недостатоците на првата сезона на P-Valley. ТВ 103 е уникатен сигнал кој се појава секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ серии. До наредното издание, гледајте ТВ серии и останете вклучени. Чао, чао!